Почитувани гледачи, благодарам што сте со телевизија Кочани, која и во оваа прилика ви нуди едно, би реков, мало убаво изненадување. Ќе разговараме со наш успешен сограѓанин, односно сограѓанка, која трасира пат низ животот кој би требало да биде пример и за многу други млади. Знаете дека вратите, односно екраните на телевизија Кочани, сега се подготвени да го афримираат она што вреди, затоа што само на тој начин можеме да одиме напред сите заедно и како обштествена заедница и се разбира како поединци луѓе. Во оваа емисија ќе разговараме со Марија Петрова. Добро вечер и добре дојде во студиото на телевизија Кочани. Здраво и ви благодарам за поканата да бидам дел од вашата емисија денес. Марија, ние веќе имаме разговарано, Кочаните, Кочанчаните знаат, имаше една успешна линија во твојот живот. На што се должи тоа? Добро, најпрво би сакала нели да се представам, предпоставувам нели да сме запознаени. Да, поголем број знаат, да. Која е Марија Петрова? Јас сум Марија Петрова, родена сум во Кочани и овде го завршив моето основно образование во училиштето Кирил и Методи, моето средно образование во гимназијата Лјупчо Сантов и денеска сум дел од архитектонски факултет, така да продолжив и во таа насока. Што значи тоа, дел од архитектонски факултет? Магистрирав минатата година во 2020 јули месец и по некоја срекна околност веќе сум и дел како асистент од педагошкиот тим при архитектонски факултет, така да можам да кажам дека се уште сум активно вклучена во образовниот процес, меѓутоа веќе во една друга улога. Кои се гордите родители на Марија Петрова? Да, моите родители се Ванчо Петров Фафа и Драга Петрова, тие се нели исто така од Кочани, предпоставувам дека ќе го знаете, мојот татко е фотограф. Така го знаат, да потекнува 80% една... може би од граѓаните, меѓутоа има да, и тоа што не го знаат. Потекнува од една линија на, да кажам, семејство кое се бави на некој начин со уметноста, примената уметности во други области. Кога, на која возраст одлучи да се да тргнеш по тој пат по кој сега веќе одиш успешно? Па добро, јас уште кога бев дел и нели во средно и во основно образование, најчесто соработував во доста секции кои што се ориентирани кон самата уметност, така да и активно бев вклучена во работата на професорката Александра Димитрова, која што ја држи нели ликовната секција при Центарот за култура Бели Мугри. Така да можам да кажам и дека сето тоа ме водеше на еден пат кон архитектурата, бидејќи архитектурата представува една примената уметност. Сите мои знаења од областта не само на уметноста, туку и на другите области, како кои што се математика, природни науки и слично, поточно кон делот на инженерство, ме насочија на некој начин да ги барам моите способности да се развиваат во едно поле каде што се среќаваат повеќе применети нели, уметности од областта и на математика и на уметност, така да е на симбиоза од повеќе, да кажем, области. Предпоставувам со љубов и одбра ова професија и токму затоа успешно чекориш создавајќи кариера. Па да, архитектурата пред се е предизвикувачка професија. Тоа е една област која што бара да се биде посветен и креативен. Не е толку исцрпувачка во физичка смисла, многу повеќе во мисловна. Секако нели и процесот на умислување и процесот на креација е една голема посветеност и пред се таа е еден плод кој што дава па најголемо задоволство кога ќе се виде тоа што е нели сработено и резултатот е креативен пред се. А дали во тоа има и една нитка која се вика материјална состојба? Битно ли е тоа во животот и дали овозможува една, би реков, така примерна материјална? Па да, јас предпоставувам дека се уште архитектурата, бидејќи влегува во областта на инженерство и така да е во областта на заедничка работа, представува една обществено почитувана дејност, значи тоа обществено почитувана професија, бидејќи архитектите колку и да бидат уметници, пред се и тие се нели инженери. Така да обезбедува еден достоен живот кој што може да го има архитектот, меѓутоа како и се друго, нели не само нашата област, се зависи од тоа каков е човекот и на кој начин ќе се бави ке со тоа што ќе се пробива и тоа што ќе го работи. Меѓутоа сметам дека доколку една професија се работи соодветно, нели свесно и морално пред се, секоја може да понуди нели достоинствен живот, а тоа што е убаво кај архитектурата е бидејќи нуди една друга доза на задоволство, тоа е креацијата која што ја имаме нели пред се како плот на било кој труд и проект. Така. Различно ли е кога се шета или кога поминува низ некој град каде што има многу урбанизам, каде што има многу архитектура,
ако го се движи човек кој не е во професијата и човек кој е посветен на архитектурата. Мислам дека градот, нели сите го доживуваме различно, да. Така да архитектурата нас само не учи на некој начин да го доживееме градот одново. Јас морам да кажам дека кога почнав да студирам архитектура, на некој начин почнаа да ми се отвараат сите видици, па приметив многу работи кои што сум ги поминувала, нели, секојдневно покрај нив, ги имам перцепирано, да, меѓутоа ги немам разберено соодветно. Да. Така да тоа е убаво бидејќи отвара еден нов видик, еден нов посебен свет. Градот го доживуваме веќе на некое друго ниво. Може да се каже, нели, архитектите секој пат се насочени повеќе кон зградите отколку кон луѓето. Меѓутоа и не само изградениот свет, туку и социјалната димензија на градот веќе доживуваме на едно поинакво ниво, така да не губиме ништо од тоа што го имаме, нели, досега како знаење, меѓутоа само ги продлабочува нашите видици кон еден друг свет. И кога го гледаш Кочани, предизвик ли е за тебе вака некои работи каде што наоѓаш и мани, каде што има и убави креативни решенија од Да, јас морам да кажам дека чувствувам дека целиот успех од една страна и успешни проекти и успешна работа се должи на тоа што бев и дел од Кочани, така да нашиот град е еден од поубавите градови. Морам да кажам дека човек најдобро учи на добри примери. Никогаш не учиме, нели, да, од, толку добро од грешките како што би училе од добрите примери. Така да морам да кажам и дека Кочани си има еден посебен дух и самото тоа што јас го имам доживеано во претходните години пред да станам, нели, да се насочам кон таа фаза, мислам дека целото веќе го имам носено со мене како знаење. Само архитектурата даде, нели, простор и место каде тоа ќе биде искажано во еден, нели, креативен поттик. Така да градот се уште го носам како еден битен факт во тоа што ќе го креирам, бидејќи си има посебна атмосфера, местото е убаво обмислено, така да и индиректно влие во секоја сфера на креирањето. Да, дали твоето мислење го делат и твоите колеги, да не е малку ова локал патриотски? Па да, секако тоа е, да, тоа секако е, морам да кажам, нели, локал патриотизам, да. Точно. Меѓутоа, Кочани беше тема на работа пред две години на самиот архитектонски факултет под менторство на професорката Дивна Пенчич. Мојата генерација беше гостин во градот Кочани, така да ние работевме на една визија за градот Кочани. Во, нели, студентска смисла малку и по-слободно размислувавме за градот Кочани. И мојата професорка, професор доктор Дивна Пенчич, беше, нели, гост и во нашиот град. Морам да кажам и дека таа имаше многу позитивно искуство и позитивен впечаток за Кочани, бидејќи Кочани има едни планови за визија и развој на градот многу поодамна пред да ги имаат другите градови. Значи, тоа што станува сега предмет на работа во, во другите градови, Кочани веќе ги има развивано тие па пред десетина години, може и повеќе. Така да мислам дека секогаш држиме, нели, еден современ чекор на работа. Битно е сето тоа само да се задржи како темпо на... Инаку мислам дека Кочани не заостанува за разлика од другите. Иако, нели, секој град си има простор каде што може да се унапреди, така да и секој... Сакам да кажам дека маните ги има секако. Меѓутоа, како го гледаш, каде го гледаш Кочани после 20 на 30 години од тој аспект? Да, па Кочани доста брзо и релативно брзо се развива, тоа морам да го да го напоменам, бидејќи еве откако почнавме, нели, и да студирам и кога денес ке се вратам многу често имаме, нели, нови населби, нови места и тоа колку и да изгледа застрашувачки, нели, за нашите граѓани, бидејќи градот станува и почнува да се шири и се менува. Меѓутоа, тоа, иако е застрашувачки во промената на ликот, може би е па позитивно во друг дел, бидејќи Кочани ке фати чекор со таа потреба да се развиваме, бидејќи процесот на развој е таков, или одиме напред, или одиме назад, бидејќи многу тешко е да стагнираме, тоа е едноставно состојба која тешко е да ја држиме. Така да, одејќи напред, мислам и дека може да направиме пропусти, тоа е точно. Меѓутоа, битно е секој пропуст кој што ќе биде направен во иднина да се корегира, да останеме, нели, отворени со мисла и со свест, така да и секој направен пропуст да не му дадеме простор и шанса да остане зараснат како таков, туку да бараме начин и сите тие работи своевремено, нели, да ги подобруваме. Колку местоположбата, конфигурацијата на теренот се предност за Кочани и поволна страна, колку има, да речеме, може би некои работи што би посакувале да бидат поинакви, дали
повеќе ридести терени, помалку ридести терени. Па да, добро. За, да, тоа се зависи нели од која област, на кој начин го гледаме градот. Меѓутоа Кочен има точно специфична нели местоположба, а пред се поволна местоположба, бидејќи се наоѓаме на едно нели плодно поле, да. Со тоа е една предност која што ретко кој друг град ја има, така да Кочен и колку што е изграден како град, толку има дури и повеќе простор за плодно поле. И многу често и денес го забораваме нели плодното поле како еве поточно оризот како нели најглавна дејност на градот Кочани и токму тоа што го работевме за градот Кочани како визија, зборам нели од нашиот факултет кога бевме гости во самиот град, на неколку наврати се обидовме да се навратиме на таа културна дејност за оризот, пак ќе кажам бидејќи таа е таа битна алка во поволната местоположба на градот, така да тоа го имаме ние како предности, се бара од нас да си го искористиме. Инаку, Кочани како ридест град е специфичен и е предизвикувачки, бидејќи е град на неколку ридови, така да колку и да е не поволно од смисла на реализација на инфраструктура бара истично, бара фантазија би рекол да се внесе па за тоа да и дава рече. Да кажам по позитивен впечаток бидејќи дава многу покреативен град да. Така му дава еден поинаку изглед специфичен за Ридско планински некој предел. Не како во Холандија да. Рамни досадни и не. Да, кај нас е многу да. Полесно со да. Многу помала работа да се постигне нели еден друг печаток бидејќи самиот град е доста предизвикувачки во својата местоположба. Така, за Кочани може да се зборуваме со да. Часови. Да се вратиме сега малку таму каде што сега си асистент на архитектонскиот факултет, така ли беше? Да, така јас го завршив моето средно образование. Тоа брзо се случува кај тебе. Да, и продолжив со моите студии на архитектонски факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Да. Се запишав на студии 2014 година и студирав подолг нели временски период, бидејќи нашите студии се такви да тие се интегрирани петгодишни студии, што значи дека ние не дипломираме, иако тоа постои како опција, најчесто се насочуваме на директно магистрирање. Така да, јас сум магистриран инженер-архитект, тоа е од јули 2020, значи минатата година, и на некој начин многу брзо се развиваше целата работа, иако дел работев нели и приватно, по завршувањето на факултет, меѓутоа од декември 2020 година сум дел од педагошкиот тим при архитектонски факултет, така да денес сум асистент на архитектонскиот факултет. Да, и можам да кажам дека тоа нели една позиција која што и од секогаш сум посакувала да бидам дел, меѓутоа така по некои брзи околности и имав шанса да продолжам со тој пат. Тоа што е позитивно е дека останувам во работа со студентите. Иако повеќе не сум студент, се уште се држам нели на образовниот процес, бидејќи асистентското место отвара веќе некои други барања во насока на постмагистарски студии, тоа би значило нели веќе ориентација кон докторските студии. Меѓутоа јас и додека студирав бев на некој начин вработена како демонстратор, така да бев дел од работата при архитектонскиот факултет од мојата четврта година. Тоа значи дека си имала голема борба да стигнеш до ова што си сега, бидејќи целиот товар го имаш изнесено сама на некој начин. Па да, од четвртата студиска година, значи пред да се вработам 3 години бев активно демонстратор при работата на архитектонскиот факултет, на катедрата за стамбени и колективни објекти. Значи активно бев дел и во работата на конкурсни проекти, идејни решения и слично, така да мојата студентски пат беше исполнети со многу работа во пракса и со многу работа со студентите. Така да, добро спој не постои за да, да бидеш успешен во професија. Тоа сакам да кажам, студентите те држат да бидеш, како што да. И јас ги држам, да кажам, моите професори активни во нели, мисловна смисла. И тоа е позитивното што продолжувајќи како асистент се уште имам таа комуникација со студентите кои што иако е мала разлика, нели, се буткаме заедно напред, бидејќи тие бараат од мене да бидам активна и на некој начин се насочуваме заеднички да ги решиме нивните проблеми, со што дава нели креација и кај било кој и асистент и професор. Добро, во јавноста многу често има и полемики и критики колку ни е или дилеми пред себе рекол, колку ни е квалитетно високото образование, конкретно за твојот факултет. Каква е ситуацијата? Дали се стекнува човек со доволно знаење и може да биде конкурентен на пазарот на стручноста надвор од државата? Да, јас морам да кажам дека
иако нели високото образование на некој начин има деклинација во однос, зборам целокупното да. Високо образование во, нели, во нашата земја, да, да бидејќи системот е сменет и не е тоа како што било порано. Да. Архитектонскиот факултет успеа да се избори да си го задржи својот, нели, својот став на работа. Што значи тоа? Дека активно професорите се вклучени во работата со студентите. Така, не само јас, туку и останатите колеги, се додека студиравме, бевме активно во комуникација со нашите професори и пред се архитектонскиот факултет е професија која те спрема за примената уметност, значи тоа е инженерство и на некој начин за, за наечиска работа, да. Така да бара од нас да бидеме малку повеќе отворени кон применетите нели способности и пред се ми е мило бидејќи го имам одберено мојот факултет без да го знам сето ова што е тоа што го нуди архитектонскиот да. Факултет како позиција, но е многу позитивно искуство. Иако е доста напорно, нели, за да се постаса, да се сработи се, те исцрпува пред се креативно, но кога ќе се види резултатот, те исполнува па со самата, нели, креација. Едното со... без друго не може. Не може, да. Меѓутоа, нашиот факултет со некој, да кажам, и тешки, тешка борба заедно. Еве, јас, бидејќи веќе сум дел од тимот, знам која е вложеността и која е посветеността да се избориме. Мислам дека си го држи своето ниво, иако, нели, високото образование е во еден поголем систем на, да кажем, врзано е со целата, со многу повеќе други области од нашата земја. Така да еве асистентските места кои што се вработуваат, се добиени првпат после многу години. Така не е само факултетот, факултетот зависи од многу повеќе институции за да може да се развива слободно. Но доколку професионалниот кадар има волја и има желба да се бори, мислам дека може да со многу повеќе труд на некој начин да се израмнеме со тие негативни страни. Да. И пред се студентот е најбитен. Како и да е, мислам и во целата сплетна околност, студентите се тие што се најбитни, бидејќи за нив е целото образование. Не е за професорите, не е за асистентите, насочено е кон студентот. Така. Која е твојата врвна цел во животот? Каде се гледаш себе си во твојата професија, во твојата кариера и воопшто дали државата возможува и воопшто сите стопанството и така натаму овозможуваат да можеш да одиш понатаму, да одиш во височини, би рекол. Па добро, јас откако нели веќе ја продолжив мојата кариера во еден друг правец, самото тоа значи дека се насочувам кон доучување на мојата професија. Значи ќе понатаму ќе ги разгледуваме нели можностите за докторски студии и слично. Мене тоа што ми исполнува моментално е пак ќе кажам работата со студентите, меѓутоа и работата во пракса, бидејќи често ни на самиот факултет работиме и конкурсни проекти и слично, така да не би се насочила кон некоја точна, да кажеме, врвна цел или слично, бидејќи со самото мое студирање и запишување на факултетот, јас ја немав таа визија дали ќе бидам асистент или слично. Сметам дека понекогаш нели самиот пат не насочува каде треба да се движиме, така да мене единствено е тоа што ми исполнува е да не стагнирам и да не бидам таму каде што сум сега. Позитивно е да се движиме нели кон напред, без разлика тоа дали се тоа големи чекори, дали е тоа некое големо исчекурување или со мали ситни движења кон напред и ситни чекори, пак ќе кажам тоа можеби може да биде нели и реализиран проект како што имав можност да видам, може да биде и нели достигната награда, меѓутоа не би се насочила конкретно кон нешто директно. Поентата е да се движиме и да се надградуваме себе си, а сето друго е само резултат на тоа што ние го правиме надградувајќи се себе си. Може ли државата да смета дека Марија Петрова ќе остане во државата или може би има некои размислувања ако некои работи не одат како што треба да се бара нешто повеќе во надвор, во развиениот свет? Да, сметам дека да тоа е често поставувано прашање, морам да кажам. Меѓутоа, јас сум лик кој што сака максимално да ги искористи сите можности кои што ни се пружат нас овде. Иако многу често ќе се сретнеме нели со судири, со неправда, доживеана и слично. И морам да кажам дека колку и да ни се чини тоа лошо, тоа не би било нешто кое ќе не насочи нас назад. Баш напротив, јас ќе ги еве би посочила и кон сите други млади, сите тие недостатоци кои што ги имаме, да не ги гледаме како пречка, па да се насочиме на друго место, сите тие недостатоци да ни бидат само поттик. Така да јас се гледам себе си барем моментално, да кажам, овде бидејќи се уште ги немам исцрпено сите можности, релативно млада сум. Имам претпоставувам уште можности, меѓутоа, нели секогаш останува отворена
картата за соработка, за идна нели реализација. Меѓутоа не би сакала тие недостатоци кои што ги имаме како средина, бидејќи сметам дека истите се среќаваат и во други да. Места, се додека не се судриме со нешто, ние не знаеме како стојат работите. Меѓутоа тој судир со неправда и со слично не би требало нас да не демотивира и да не да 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 се спротивставите на некои млади. Тоа не само писав за мене, туку и за сите други млади, тоа целото би требало да биде потик кога ќе бидеме во положба ние нешто да менуваме, да се тоа само да ни биде потик да не дозволиме да стагнираме, туку да ги исправиме неправдите кои што биле насочени без разлика дали се кон нас или кон некој друг. Така да не би сакала моментално нели да барем гледам некој начин да ги исцрпам можностите кои што се нудат и овде. Твоите успеси ги се вреднувани, би рекол, со многу награди, многу признанија. Неодамно имаше едно такво признание од претседателот на државата. Да позборуваме малку за таа тема, како тие делуваат на тебе, колку е тешко да се стигне до нив и дали Македонија е, би рекол, извориште на капацитети кои можат да достигнат високи дострели. Значи вака само да посочам нели за гледачите, наградата која што ја зборуваме е наградата инженерски прстен. Таа ја доделува комората на овластени инженери и архитекти при Македонија. Меѓутоа покровител е нашиот председател. Така да е доста високо престижна награда, бидејќи е доделена од една институција која што понатаму е професионално врзана со нас инженерите, без разлика дали сме архитекти, градежни инженери, исклично, Меѓутоа, самото тоа дека нашиот председател е покровител на, нели, на целата манифестација, дава уште една поголема доза на сериозност и со самото тоа и тој не се обраќа нели, на нас како сериозна функција пред се инженери. Наградата се доделува за најдобар поточно правенец на генерација, така да се доделува секоја година. Во мојот случај за мојата генерација ја добив јас, значи за магистриран во изминатата 2020 година како студент со најголем успех, поточно нели просек. Просекот е, да, просекот е мерило. Каков е просекот кај тебе? Јас кај нас е просекот интегриран од студиите, имам 9.85. Пак ќе кажам, тоа е доста нели висок просек која ќе се земе во предвид дека и бев дел од една генерација која што беше доста успешна, така да сум точно правенец на генерација, меѓутоа сум дел од една поширока генерација со многу успешни колеги. Така да кога не се истакувам само јас, има мотивација и бев дел од една работна атмосфера и средина и бидејќи моите колеги исто така беа доста посветени генерацијски нели на учењето, тоа на некој начин беше поттик и за мене да не се повлекувам и цело време да бидам посветена на учењето. И еве тоа даде резултат и на крај бев дел од таа манифестација која што доделува инженерски прстен не само за најдобар студент при архитектонскиот факултет, меѓутоа ние бевме поточно 12 добитници на инженерски прстени, така да имаше колеги од градежен факултет, машински и технолошки понатаму, сите професии кои што го вклучуваат звањето инженер во својата нели во своето значење. Така да бевме дел од манифестацијата при Вила Водно во нели резиденцијата на председателот. Настанот беше организиран нели успешно. Таму беше и председателката на комората на властени инженери и архитекти, председателката на комората, поточно на институцијата на инженери на Македонија, значи еден поширок круг на представници, меѓу кои влегуваа нели и ректорите од нашиот универзитет, Универзитет Свети Кирил и Методи, и ректорот при универзитетот Климент Охридски и така натаму. Значи тоа е една сериозна манифестација и како се да тој просто представува чест. Па бевме предчекани во отворениот значи двор на резиденцијата, доста пријатно бидејќи е сместено во падините на на Водно и настанот секако беше подоцна или во самите летни корештини. Убаво е чувство да се биде таму и да се биде со па честа, 12-ти на успешни колеги. На и пред се мене ми е мило што нели имаат слух за младите инженери да бидат представени. Меѓутоа борбата продолжува секако по самото добивање, бидејќи тоа е само означување за сето тоа што сме го направиле до сега и тоа би требало да биде поттик да се бориме уште повеќе и во иднина да се представиме
Така. Бидејќи да спомнеме некои други награди во наназад од прстенот, па наназад претходно што јас... биле добивани. Да, нашиот архитектонски факултет има доста награди кои што ги доделува на студентите во текот на студирањето. Така да мене ми е мило дека факултетот ги издвојува студентите и при самото студирање. Имам добиено дел од наградите кои што се однесуваат, пример за најдобар студентски проект од изложените проекти да. Во на една од изложбите во од студијата на факултетот. Таа награда ја добив за работата со мојата колешка Христина Стоилова, значи тоа е студентски проект. Имам добиено награда за награда за бележник, поточно тоа беше во чест на прерано починатиот професор Гоце Аджимитревски. Повторно тоа се должи нели на студентски да. Проект. Ја добив и наградата Франк Манинг, тоа е за најдобар абсолвент, која што се доделува, поточно тоа е 26 јули награда, се доделува од ректоратот на Универзитетот Свети Кирил и Методи, таа ја доби во 2019 година. Така да можам да кажам дека секако имам, без разлика на просекот, имам и учество на или на повеќе да. Награди. Меѓутоа, наградите продолжуваат и во друга област, тоа е областта на конкурсни проекти. Често сум дел од рамките на педагошкиот тим со кој што соработував додека нели бев и демонстратор и денес. Тоа е кабинетот за нели проектирање на стамбени објекти. Заедно имаме јас во тимот како соработник имаме добиено неколку награди од кои што еве прво место за библиотека во град Велес, место за спортска сала во град Скопје и така натаму бидејќи нашата професија значи кога ќе биде некој објект во Кочани. Па не знам, се уште се надевам во иднина ќе се реализира тоа. Кога има некоја таква идеја и кога ќе се реализира такво нешто. Се планира дом за стари лица, еве сега е при крај изградба на детска градинка, дом за стари лица и така натаму ќе има објекти сигурно во кои ќе може евентуално да се ангажирате вие или ако дојде до тоа. И сигурно из животот да стигнеш до оваа позиција, до овој успех би го дефинирал така. Има многу самооткажување, има многу напор, многу проблеми, па сигурно и финансиски, потребна ти е финансиска поддршка. Како се до тоа го совлада низ овие наназад, да речеме, 7-8-10 години? Да, јас морам да кажам, нели тоа е напорен факултет и бара активна работа. И е еден од по-заактивните факултети и во реализацијска смисла, нели, што велим, финансиски, да, така ли, да? Бидејќи се бараат нели и макети и слично, тоа да, е да. Реализација. Меѓутоа бара и доста креативност од нас да работиме со достапни материјали и со слично. Јас активно работев и додека студирав, нели соработував со нашиот сограѓанин Александар Гицов. Гицов да. Да, активно соработувавме во рамки вид самофинансирање си го правеше, така? Па да, и со негова со негова желба нели за да за работиме заедно, да се надоградуваме. Да. Така да и тој беше дел од тој процес да. При упис на факултетот и во рамки на студирањето, значи да. Од самиот почеток, така да бара не само финансиски доста посветеност, бара и повеќе да бидеме посветени и дополнително без разлика од што е тоа што го нуди факултетот. Секако тука без така помош да, на родителите, нели, без да. Поддршката нема шанса да се отиде понатаму. Ја имав поддршката од родителите, моите најблиски, да, ја имав не и неговата поддршка и поддршката од значи тоа е еден поголем круг на други близки личности кои што тим би рекле така да, тим, стои за тебе. Бидејќи ниту една награда не е само за еден човек, јас случајно не дојде. Тоа е еден многу поголем тим на луѓе кои што беа постојано поврзани нели во соработка да. Со мене. Така да како што кажавте нели и вие, тоа се должи на чести откажување или слично, меѓутоа желбата за да се креира и да се работи е тоа што те одржува напред. Меѓутоа и поддршката од најблиските да се биде нели постојан во својата работа и во својот труд. И имаш ли поддршката да речеме на државата, на општината, еве добиваш награди? Да, да, јас бев и нели нашата влада да ги стипендира студентите одреден временски период и општина Кочани. Да. Така да има и таа поддршка, тоа е тоа што го зборев нели еден поголем тим на луѓе кои што еве во соработка и благодарност тоа што се овозможени сите тие нели стипендии за да можеме да работиме. Сега каде живееш на релација Кочани Скопје? Да, моментално се враќам назад во Скопје бидејќи почнуваме со учебната година. Да. Нашата работа е онлайн, беше минатата година. Сега е процес нели на разработка како би продолжило, меѓутоа можам да кажам дека имам две позиции нели на
на боравење, бидејќи сум и таму и тука, најконтинуирано и поврзано, бидејќи... Тука се чувствуваш по-опуштено во родниот град, тука се другарките, другарите, така? Да, тешко е нели да се одцепиме толку едноставно. Меѓутоа и таа онлайн работа дозволува да бидеме нели во движење на некој начин, така да онлайн сме присутни цело време, тоа е единствена фиксна позиција, сите други се променливи моментално. Меѓутоа како што тренирате работите, претпоставувам Скопје ќе биде. Па да, факултетот е нели стациониран таму. Поголем дел од времето ќе бидеш таму и да, факултетот е стациониран нели во рамки на Скопје, абсолютно, така да и таму. Таму сме моментално ориентирани. Да, тоа се како што го кажавме од делот на професионалноста во приватниот живот, што е тоа што ти исполнува, што те прави веќе среќна. Па да, пак тоа е таа блиска соработка без разлика дали е приватно останува нели контактите кои што ги имаме, пак јас и заради тоа го спомнав Кочани како позитивен пример, да, во смисла на градот, не само архитектура, туку како една социјална средина која што има, така да приватно се уште нели се држиме тие се некои одредени контакти кои што сме овде заедно, меѓутоа Кочани има таа приватна нели атмосфера на социјализација како на постари, така и на помлади наши сограѓани, се уште која што сега ние постепено движејќи се нели кон градот Скопје се преселува во таа насока. Меѓутоа тоа е пак приватно сме исполнети кога сме во комуникација со повеќе луѓе, со повеќе личности, бидејќи нели контактот и социјализацијата е тоа што ни останува на нас како најголема сатисфакција за комуникација и социјализација. Така, одлично. Нешто од хоби се занимаваш, да, така, во слободно време? Мислам и дека имаме сретното претходно, се уште се бавам со сликарството. Да. Иако претежно тоа е сликање со, поточно, цртање со молив, така да се уште се бавам со тој дел на работа, бидејќи после, да кажам, во што најчесто инспирација во тие? Па најчесто тоа се портрети, да, кога се во прашање, така да секогаш е човекот инспирација да се креира. И е позитивно, бидејќи хобито ти дава можност и простор да се релаксираш од целата друга нели окупација со други работи, на некој начин е издувен вентил за тоа што... При создавањето на тие портрети гледаш ли карактери во луѓето различни? Па да, морам да кажам дека секоја црта нешто ти кажува, може да, секој портрет дава различна атмосфера при самото цртање. Да. Така да, мислам, тоа е лично моја видување како јас цртам, иако доживаш, секој ден, фактички, да. Да, не сум професионален уметник, тоа е повеќе на, да кажам, некоја аматерска, да кажа, жица која што се продолжи да се разработува, меѓутоа, еве лично јас, кога се работи на одреден портрет, на одредено цртање, секој лик дава специфична атмосфера за себе си, така да нито еден цртеж нема иста енергија на креација, секој си е, според самиот лик ја доживувате, нели, атмосферата, така да те води ликот кон самото цртање на цртежот. Апсолутно. Инаку прочитка нешто планина, такви работи, езера, морења те интересираат и тоа има некоја, да речеме, природата има своја архитектура, нели? Да, и природата точно има нели своја архитектура, иако за жал е и обврските не го дозволуваат толку. А мислите ке кажеш, ние луѓето се трудиме да ја расипиме колку можеме. Да, иако обврските тоа не го дозволуваат толку, меѓутоа јас уживам и во прошетките во градот. Пак ќе го кажам тоа, бидејќи и градот си има еден свој пейсаж, како што еве и природата го има пейсажот. Тоа е пейсажот на градот кој што изобилува со не само архитектура, туку и со луѓе и со контакти, така да и градот е еден свој виден пейсаж, така да во скратени можности за временска реализација на други прошетки и градот нуди релативно, нели, бидејќи Кочани е познат како град по доста богатства и надвор од самото место. Абсолютно. Место за бегство од обврските и простор за релаксација. И едно сега би рекол прашање, односно не прашање, повеќе која е твојата порака како успешен човек до сите оние млади кои сакаат да го фатат правиот пат во животот и да постигнат нешто, да остварат нешто за да бидат задоволни од самите себе. Да, јас би сакала на сите млади да им порачам дека секоја една награда без разлика која и да е, нека биде нивно дело, меѓутоа никогаш не се постигнува сам. Тоа е еден круг на луѓе кои што ве подржуваат и ве бодрат во многу околности. Јас ова би го искористила и како прилика да се заблагодарам на сите кои што беа вклучени во процесот на моето успешно постигнување на резултати, почнувајќи од најблиските, најдомашните нели кои што ја нудеа својата неисцрпна подршка, останатите мои најблиски, секој што беше вклучен во процесот на
на работа на студентските проекти во процесот нели на приватни проекти и слично, им се заблагодарувам и на моите професори за целата подршка која што ми ја дадоа во текот на нели на студирањето. Се заблагодарувам нели на сите мои пријатели кои што беа дел од тоа и на некој начин ова го посочувам како порака кон младите да не бидат себични, да искористат секоја подршка која што ќе ја добијат и никогаш да не се откажуваат на патот кон нели својата реализација. Меѓутоа битно е да уживаат во тоа што го прават, бидејќи само на тој начин може да се постигне успех. Им посакувам на сите помлади мои колеги и асистенти да уживаат во своите проекти како што уживав и јас додека ги креирав, бидејќи тоа е тој рецепт за успех, за постигнување и да не се откажуваат при наидени пречки и слично, бидејќи нели секој резултат бара борба. И тоа е таа борба која што ни ја дава личната сатисфакција на самиот крај. И тоа е тоа што не мотивира нас, бидејќи ќе има време, ќе има период кога и ние би биле нели одговорни за одредени работи. Во тој случај треба да го паметиме тоа што нели нас ни било пречка да го расчистиме патот за следните генерации кои што ќе се борат со нели некои нови пречки, бидејќи секоја генерација си нови, носи свои предизвици. И бидејќи си пример за многу нешта, кои се твоите дестинации кои посакуваш во блиски дни да ги посетиш во светски, мислам на градови, држави и така. Да, па за жал нели со самата ситуација која што ја доживеавме, потешко се да. Се движиме, иако да јас би се насочила како дестинација нели повеќе Европа е пределот кој што е ризик поголем за тебе, така? Да, ме асоцира тоа е нели. Париз можеби, Италија. Да, тоа е нишката на таа древна било кој град, бидејќи без разлика дали се тоа за западните области, поточно нели повисоко развиените да. Земји. Мислам и дека нашиот регион, поточно нели источниот дел и изобилува со свои специфични убавини како што мене се. Ми малку мистичен би рекол на некој начин истокот Јапонија таму дали да, таму па, може нешто еден архитект да види да, тоа е еден предизвикувачки предел, бидејќи е пред се непознат и само заради тоа е еден голем да, предизвик. Реков, значи, да. Може да се каже како нели простор од друга планета. Јас се уште не сум имала можност да го посетам, еве како што велите и вие. Ама ке имате можност. Да, натаму може да и се. Кариерата сигурно ќе се отворат можности, затоа што светот станува едно мало глобално село во кое луѓе кои се подготвени, стручни, успешни, лесно можат да стигнат секаде онаму каде што ќе да. Посакаат, ќе ги носи едноставно работата и ситуацијата. Марија, ти благодарам многу за разговорот, верувам дека беше интересно, дека гледачите има што да слушнат. Навистина си еден пример кој може да последат многумина и тоа е единствениот начин и како општина, и како држава, и како луѓе едноставно да одиме напред, бидејќи вредноста на човекот е толку колку што создал и колку што оставил зад себе. Ви благодарам на поканата. Јас се надевам дека градот ги препознае и многубројните други нели исклучителни таленти кои што ги има. И не само и тоа, туку се надевам да ќе ги остава, да не ги ќе бидат вклучени во процесот на развојот на градот, бидејќи има кочени доста капацитет во повеќе области и многу други исклучителни таленти кои што останува да бидат оценети и да бидат вклучени во неговиот развој. Еве само верувам, тоа нека дека биде не слушна, тоа како порака да за вклучување на младите да. Активно во процесот нели на развојот на градот, бидејќи тие се тие што може да го односат напред. А кога Марија ќе биде дел од некој позначен проект, дали во Кочани, дали во држава, дури и надвороднија, ќе ја задолжиме да не биде повторно гостин во студиото, за да можеме да го споделиме тоа задоволство за такви успеси. Ви благодарам. Благодарам. Јас почитувам гледачи, тоа беше разговорот со Марија Петрова. Верувам дека со задоволство ги проследивте овие минути пред вашите ТВ екрани. И сигурно дека секој, особено помладите, нешто и слушнале, научили, може би се мотивирале повеќе, бидејќи животот е една вечна борба во која победуваат оние кои се најупорни, кои се најодлучни и кои се би рекол, ајде, може би исти термини и најрешителни, да стигнат до таму до каде што посакуваат. Уште еднаш благодарам, пријатно и довидување.